Во Фондот за здравствено осигурување и натаму постојат сериозни системски слабости, покажува најновиот извештај на Државниот завод за ревизија. Ревизорите дале мислење со резерва и за финансиските извештаи и за законитоста на работењето во 2024 година. Според извештајот, доцнењето на уплатите на придонесите ја нарушува ликвидноста на фондот и го отежнува на временото враќање кон јавните здравствени установи. Неплатените придонеси од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување достигнуваат околу 137 милиони евра, а Министерството за здравство должи уште околу 35 милиони евра за неосигурени лица. Ревизијата утврдила и слабости во информацијскиот систем, доцнење на електронскиот рецепт, недоволни контроли врз здравствените услуги и нерешени авансни плаќања за лекувања во странство, како и референтни цени што не се ажурирани повеќе од една деценија. Министерството за енергетика продолжува со финансиска поддршка на домаќинствата преку јавниот повик за субвенции за преклучување на природен газ и набавка на котел на газ. Граѓаните можат да добијат до 30.000 денари, односно до 70% од направените трошоци. Право на поддршка имаат домаќинствата кои во текот на 2026 година ќе извршат приклучок на системот за дистрибуција на природен газ или ќе набават котел за објект што бил приклучен најдоцна до 1 јануари 2027 година. За мерката се обезбедени 3 милиони денари, а средствата ќе се доделуваат по принципот прв дојден, прв услужен до нивно исцрпување. Рокот на поднесување на барањата е 31 октомври, пошто комисијата ќе ги разгледа апликациите и ќе ја исплати финансиската поддршка на сите кои исполнуваат услови. Советот на Народната банка го усвои најновиот квартален извештај според кој макроекономските показатели се движат согласно проекциите. Во извештајот се оценува дека надворешната позиција на земјата е стабилна, а девизните резерви остануваат на безбедно ниво за одржување на стабилноста на денарот. Во вториот квартал основната каматна стапка беше зголемена на 4,25% поради продолжената инфлација и глобалната неизвестност. Просечната инфлација изнесуваше 4,6%, но до јуни се намали на 3,4%, додека за целата година се очекува да достигне 4%. Народната банка очекува економски раст од 3,5% во 2026 година, а банкарскиот сектор и понатаму бележи солиден раст на депозитите и кредитите. Девизните резерви на крајот на јуни достигнаа речиси 4,94 милијарди евра. Националната служба за вработување на Србија во текот на јуни евидентирала 15.929 слободни работни места, а најголем недостиг има од занаетчиски и технички кадар. Најбарани се енергетските оператори, за кои се објавени 1300 огласи, со плати од 80 до 140.000 динари. Следуваат браварите со 765 и програмерите со 512 слободни работни места. Голема побарувачка има за чистачи, столари, арматуристи, дзидари, физички работници и крупиери. Кај инженерските професии најбарани се машинските инженери со 121 оглас. Најмногу нови работни места се отворени во Белград, а најмалку во Јужна и Источна Србија. Податоците покажуваат дека српскиот пазар на трудот и натаму се соочува со сериозен недостиг од квалификувана работна сила. Извозот на софтвер и ИКТ услуги во Србија достигна 5,2 милијарди евра, што представува околу 18% од вкупниот извоз на земјата. Според председателот на Српската стопанска комора Марко Чадеш, извозот во овој сектор е зголемен 13 пати последниве 12 години. Во ИКТ индустријата денес работат околу 150.000 инженери, а Србија располага со 6 научно-технолошки паркови, државен центар за податоци од највисока категорија и 2 суперкомпјутера. Во земјата работат и повеќе од 30 меѓународни истражувачко-развојни центри, меѓу кои на Microsoft. За споредба, извозот на информатички услуги и технологии од Македонија во 2025 година изнесувал околу 700 милиони евра.
Компанијата Shein објави нето загуба од $99 милиони во првиот квартал од годинава, откако продажбата беше погодена од укинувањето на американската политика de minimis, која возможуваше безцарински увоз на пратки со ниска вредност. Истовремено компанијата го почна процесот на излегување на берзата во Хонг Конг по неуспешните обиди за котирање во Њујорк и Лондон. Приходите пораснале за 1,1% и достигнале $9,05 милијарди, но зголемените трошоци и новите царински стапки значително влијаеле на резултатите. Во проспектот се наведува дека производите што се испорачуваат во Соединетите држави сега подлежат на царини од 10 до 87,5%. Трошоците за социјална заштита во Германија минатата година достигнале околу 1400 милијарди евра, што представува речиси 1/3 од бруто домашниот производ. Најголем раст е забележан кај осигурувањето за нега, здравственото и пензиското осигурување, додека расходите за невработеност се зголемиле за речиси 16%. Најголем дел од средствата биле наменети за пензии, здравствена заштита и нега. Истовремено трошоците за основниот граѓански додаток се намалиле поради помалиот број корисници. Според германските власти, социјалните расходи растеле побрзо од економијата, бидејќи бенефициите се зголемиле за 5,7%, додека реалниот економски раст изнесувал само 0,2%. Руската државна компанија Росатом најави дека годинава ќе ја намали инвестициската програма за речиси 50% и ќе ги намали оперативните трошоци за 10% во следните 18 месеци, повикувајќи се на неповолните економски услови. Компанијата соопшти дека дел од проектите ќе бидат одложени или ќе им бидат поместени роковите. Ова отвора неизвестност за нуклеарните проекти во Казахстан и Узбекистан, каде Росатом е главен партнер за изградба на нови централи. Во меѓувреме, двете земји ја прошируваат соработката со други партнери, меѓу кои Кина и Соединетите Американски држави, во обид да ги диверзифицираат изворите на технологија и финансирање. Во текстот се наведува и дека дел од аналитичарите финансиските проблеми на руската компанија ги поврзуваат со последиците од војната во Украина и со меѓународните санкции. Главниот уредник на магазинот Forbes, Стив Форбс, оценува дека и покрај неодамнешниот пад на цената, златото и понатаму останува најсигурната заштита од финансиски потреси. Според него, промените во цената повеќе го одразуваат зајакнувањето на американскиот долар, отколку намалување на вредноста на благородниот метал. Forbes предупредува дека евентуална ескалација на конфликтот со Иран би можела да ги зголеми цените на енергенсите и дополнително да ја зголеми неизвестност на финансиските пазари. Тој посочува дека високите државни долгови и глобалните економски ризици би можеле да предизвикаат нови потреси на пазарите, при што златото и натаму ќе остане средство за заштита, а не класична инвестиција. Американскиот председател Доналд Трамп изјави дека неговата администрација разгледува воведување построги контроли врз алатките за вештачка интелигенција по неодамнешните безбедносни инциденти. Тој нагласи дека секоја регулатива мора внимателно да се спроведе за Соединетите Американски држави да не ја изгубат водечката позиција во однос на Кина. Трамп изјави дека се разгледуваат можни мерки, но дека тие не смеат да го забават технолошкиот развој. Неговите изјави доаѓаат во период на зголемена загриженост за безбедноста на системите со вештачка интелигенција, откако OpenAI беше поврзана со инциденти во кои алатките функционирале надвор од предвидените инструкции. Социјалните мрежи и видеоплатформите за прв пат ги надминаа веб страниците на традиционалните медиуми како главен извор на информирање, покажува најновиот извештај на институтот Reuters при Универзитетот Оксфорд. Според истражувањето, 54% од испитаниците вестите ги следат преку социјалните мрежи, додека 51% директно преку медиумските портали. Онлайн видеото продолжува да расте, а 77% од луѓето
неделно гледаат видео вести, најчесто преку YouTube, Instagram и TikTok. Извештајот покажува и рекордно ниска доверба во вестите, од 37% на глобално ниво, додека се повеќе луѓе користат алатки со вештачка интелигенција за пронаоѓање и сумирање релевантни информации. Сепак мнозинството испитаници понатаму преферираат непристрасно и објективно новинарство.